pour moi. Vous aimez la poutine? Согласно член 22 од Законот за спречување на корупцијата, Државната комисија за спречување на корупција ја свика својата прва седница. На сите членови и на сите медиуми ве поздравувам и посакувам успешна работа и соработка со вас. Првата точка е предлог одлука за избор на заменик председател на Државната комисија за спречување корупција. Согласно член 10, став 3, председателот и членовите на комисијата треба да изберат заменик председател на комисијата по принципот на ротација на секој 6 месеци. Со оглед на тоа што деловникот за работа на комисијата со кој се утврдува постапката за избор на заменик на председател е во фаза на подготовка, комисијата одлучи првиот заменик председател да биде избран по случаен избор пред јавноста со бирање еве на од кај да почнем? Ајде, дами ми ја предност. Погледнете. Во топчињата внатре, во пет топчиња има ливче со член, а во едно топче има ливче со заменик председател. Сите член? Член. Значи го добивме првиот заменик председател, господинот Нури Байрами. Нека ви е со среќа. Дали некој има се пријавува за збор? Нешто да каже? Јас би рекол, бидејќи би сакал со ова, навистина е случаен избор, едно изјаснување. Значи, навистина треба да се почитува овој прв пат и шоуто да завршува со мене. И благодарам, треба да се вратиме и да работиме. Ќе ми дозволите само дополнително. Видите, овој случај со мене е последен, дополнително. Видите, ја немав можност на секаде да се разјаснам и еднаш за секогаш барем да ги третираме работите вака. Начело на еднаквост. Во ниједен закон и во ниједен оглас не може да се постави услов, обшт или посебен услов, врските се третирани согласно законот, значи тие се регулирани. А тие сите може да конкурират, бидејќи не може никој да ги исклучи и да им забрани. Законот ја предвидува како се спроведува постапката. Ако постапката се спроведува како што треба, како што налага законот, и ако во таа постапка имало суди на интереси, не се иземале тие што ја спроведуваат постапката или некој не се пријавил, тогаш веќе имаме злоупотреба и суди на интереси. Во овој случај, било кој од предметите и без оглед на роднинските врски, бидејќи не се само роднинските врски, тука имаме и етика, и морал, а значи се дефинира веќе приватниот интерес како финансиски интерес. И ако во комисијата таков случај е пред нас и комисијата ќе процени дека некој од нас може да биде пристрасен, може да се изема, и ако може да влијае, значи, јас лично ви гарантирам, не сум по партиска линија тука, не сум ничи линк и сега да откривам нешто што е приватно и ево ќе го откривам. Жена ми работи во приватен сектор, син ми е надвор од земјата поради ова што се случува во Македонија. Не сум тука да им служам на политичките партии. Пливав во тие води и се воздржувам последните 10 години строго со никого да не комуницирам. Затоа сега не сакам да ве убедувам, но ова треба да заврши овој шоу за да може комисијата да се врати. Следете ме и држете ме за збор. Не само денеска и претходно, поготово денот на именувањето. За мене нема блиски, нема роднини, нема пријатели. Готово. Не може никој да влијае. И ако се открие таква работа намерно, па не е проблем оставката. Не сум тука да правам кариера. При крај на работниот век сум. Само
тоа искуство што го имам, сакам негде да го дадам. И така мислиат сите тие луѓе што беа представници во тие комисии. Без оглед што имаше пропусти. И имаше пропусти, колку сакате. Требеше да има прашања посебни за нас, не само обшини прашања. И некој се ја бара дали требеше јас да се изјаснам по тоа, на начин да дигам рака, јас сум баджанако. Ја конкурирав, бидејќи беше јавен, имав доверба, дека сите тие присутни фактори, на вистина тоа ќе го спроведат до крај. Имаше пропусти и одлучувањето во комисијата за избори, за прашање на изборите и именувањата можеше да биде јавно. Можеше да има времено, ние никогаш немаме време во Македонија. Спроведувавме постапка по скратени рокови. Значи, требеше посебно за нас да се истражува, да се бара, да се прашува. Не е скриено ништо во ова процедура. Жал ми е што ова треба вака да укажам. Верувајте во тоа. Значи, најлесна работа и на крајот следете ме. Јас со владиниот сектор работам од 2006 година. Јас со слободен пристап држам и мака сум мачел да обезбедам информации по тие некомпетентни луѓе за да можам да ви услужам, за да можете и вие да работите. Во тоа бидете сигурни и ќе имате мојата поддршка колку знам. Кога ќе проценам дека не знам, не можам и спречам на комисијата, јас ќе се повлечам, не е толку проблем тоа, ама не би се повлекол на ваков начин преку шоу. Или некој тоа да го нарече подло, не знам што, и зло, и ниско, и безобразно. Бидејќи не сум се јас, само јас во прашање и Тала Џафери. Него во прашање се и луѓе од академијата, од универзитети и здруженија и толку луѓе. И сега и тие сите се оцрнат. Прв пат имаме ваква постапка и сега и ова не чини. Дај да му даваме шанси и јас ќе побарам. Ресурси, човечки ресурси сум воден 5 години. Сите постапки да се воведе интервју јавно. Ако е тоа можно, ако тоа можно технички, за да имат луѓето пристап и еднаш да ќе кориме сите и да изградиме еден поголем фронт за борба против корупцијата. Може би овој пример за изборот на нашата комисија на транспарентен начин ќе биде добар пример во сите јавни институции да се бираат на транспарентен начин вработувањето, да се овако. Така да демократија се учи, власт се освојува. Јас ви благодарам на присуството. Се надеваме на добра соработка.